Денес е последниот ден од страдалната седмица, Велика сабота. На Велика сабота си спомнуваме за погребот на Господ Исус Христос и неговото слегување во адот. Потоа, симнувајќи го од крстот телото Христово, Јосиф и Никодим, според јудејскиот обичај, го обвиткале со платно потопено со мириси и го положиле во камена гробница, која ја запечатиле со камен. На погребот присуствувале и Марија Магдалена и Марија, мајката на Јаков и Јосија. Првосвештениците и фарисеите пак измолиле од Пилат стража од војници да го чуваат гробот, зашто се плашеа да не го земат неговото тело апостолите, па да му кажат на народот дека воскреснал, бидејќи знаеа дека Христос го прорекол своето воскресение. Во тој спомен, богослужението на Велика сабота претставува побожно бдеење и чување на гробот Господов. Веќе на полноќ во сите православни храмови во државата се објавува Христовото воскресение. Па обичај е по литургијата на Свети Василиј Велики, која се служи тој ден, народот да остане во храмот, покрај гробот Христов и така да го дочека неговото светло и славно воскресение. Честитки по повод најголемиот христијански празник до верниците упати и штипскиот градоначалник Благој Бочварски. Дозволете ми на сите православни верници да ви упатам срдечни честитки по повод големиот христијански празник Воскресение Христово, Велигден, со искрени желби за добро здравје, општа благосостојба и мирен духовен живот во празничните денови. Ви посакувам да ги поминете велигденските празници со мир во душата, љубов и верба во срцата и во кругот на вашите најблиски. Стои во честитката од градоначалникот на Штип.